Објавата на министерот Ходжа дека владата во петиот пакет мерки ќе издвои 5 милиони евра за да го амортизира ударот од годинашниот катастрофален откуп на тутунот, дополнително го зголеми револтот кај македонските тутунари. Тие се сомневаат дали оваа исплата и навистина ќе се случи, но и велат дека предвидената сума крајно ги навредувала и понижувала, бидејќи нивните математики покажувале дека таа била само мачкање очи за кражбата што им се прави со сегашниот откуп. Значи многу малку или по некаде 10 до 12 денари. Колку се тие 10 до 12 денари помош за некој што си го опљачкал буквално до гола кожа, не можам да разберам. Тоа ти е исто како на некој да му ја пресечиш цела десна нога и потоа да му го дадеш малото прстено, еве ова ти останува од ногата. И да очекуваш тој човек да би пресечен да дури да оди да биде фудбалер. Значи, мислам дека е понижувачко во секој случај. Од друга страна пак, на само 20-тина дена пред законскиот крај на годинашниот откуп, состојбата на откупните пунктови била повеќе од очајна. На тутунарите им се враќали по цел рот и тоа без да бидат отворени картоните за да се процени квалитетот. Му го враќаат 50 пакети со изговор не примаме четворка. Абе луѓе, тутунов е трета и четврта рака. Земете, почнете со ценење. Вие ценете го. Ако не земате четворка, не земате. Што ако е двојка или тројка? Не бе, нема шанса четворка, ти е тутунов, врати се назад. И човекот си го врати назад. Јосифовски е убеден дека ако продолжи ваквиот начин на откуп, голем дел од ланското производство ќе остане или неоткупено, или ќе биде дадено по багателни цени, што пак дополнително ги разочарувало и обесхрабрувало тутунарите пред новата сејдба на тутунот која е на прагот. Па ако ви кажам дека во групата каде што сме собрани многу повеќе има огласи за продажба на машини за нижење, на трактори, на сушални, на машини за садење, отколку што се бараат пакети и слични работи, значи сум кажал се. Мислам дека разочарувањата се големи и многу мина оваа година ќе се откажат од тутун. Инаку, годинашниот договорен рот тежи околу 25 милиони килограми тутун, а заедно со вишокот околу 30 милиони. Од договорените количини, откупени се околу 70%, а додека за вишокот тутун од 5 милиони килограми, откупот не е ни започнат.